Струмичката болница се соочува со недостиг на легла, секојдневниот раст на бројките, дневната терапија, но и леглата на инфективно одделение буквално ја сменија сликата на болницата. Од управата на болницата велат дека можеби на дневна основа се ослободуваат до пет легла, но само на неколку часа. Моменталната состојба со кревети во инфективно одделение во Струмица е со пет слободни кревети, а другото е сѐ пополнето. Се надеваат дека технички ќе се среди и новото крило, ама не се сигурни дали ќе најдат персонал за работа. На новото крило ќе има дополнителни легла за прием на новопозитивни. Па за да може да функционира новото крило во новиот крак, ќе бидат потребни најмалку 10 медицински сестри и пет доктори. Струмица од почетокот на епидемијата е со 1244 позитивни, од кои околу 700 се сѐ уште активни. Речиси и да не одминува ден, а да нема починато лице. Од раководството на болницата се надеваат дека ќе се изнајдат решенија за тековните проблеми, со цел подобар третман на пациентите.